Или не поучувај, или поучувај со својот живот. Инаку со зборовите ќе ги повикуваш, а со делата ќе ги бркаш. Како што говорил, така и живеел свети Климент Охридски чудотворец, Божи светител и народен просветител, за кој, како што рекол Црнолизец храбар, за него народот допрва ќе чуе. Денес, нашето училиште одбележува јубилејната 60 годишнина од своето постоење. Почитувани гости, почитуван градоначалник на Општина Прилеп, господин Борче Јовчески, почитуван председател на Советот на Општина Прилеп, почитуван директоре, драги наставници, родители и ученици, добри ни дојдовте на овогодинешното чествување на јубилејниот патрон празник. И оваа година, како и предходните, можеме да се пофалиме со многу постигнати резултати за кои се заслужни нашите наставници и ученици. Нашите ученици покажаа успеси на сите надпревари и оваа година. За тие успеси, голема заслуга имаат нивните ментори, меѓусебната поддршка и пријатната атмосфера за работа во училиштето. Пред да започнеме со програмата, го поканувам директорот на нашето училиште, господинот Ахил Јаков, да ни се обрати. Драги ученици, почитувани родители и колеги, почитуван градоначалник на Општина Прилеп, почитуван председател на Совет, директори, пензионери и гости, кои денес не почестивте со своето присуство. Денес многу институции, училишта и сдружени со гордост го носат името на Свети Климент. Една од тие институции е и нашето училиште. Свести за богатото историско минато во кое е скаено универзално значење на Свети Климент и неговата просветителска мисија, која надмина нашите простори, нашето училиште го добило неговото име. Основното училиште Климент Охридски е воспитно образовна установа во која наставниците континуирано и професионално се усовршуваат, за да може да реализираат современа и квалитетна настава, која е приспособена врз потребите и интересите на учениците како активни субјекти без разлика на верските, етничките, половата и социјалната припадност. Исто така, можеме да се пофалиме со учество на многобројни надпревари, како државни, така и меѓународни, од кои не се враќаме без освоени дипломи и медали, и на кои со гордост ги представуваме Општина Прилеп и Република Македонија. Нека ни е чест и патронниот празник, да ја се многодиме. Сега го повикувам градоначалникот на Општина Прилеп, господин Борче Јовчески, да ви се обрати. Почитувани присутни, просветни работници, ученици и родители, почитувани мои сограѓани. Чест ми е што вечерва сум тука, заедно со вас, да го одбележиме патрониот празник на Основното училиште Климент Охридски, едно од најактивните и најуспешните воспитно-образовни колективи во нашиот град. Во чест на всесловенскиот просветител Климент Охридски, основоположникот на Охридската книжевна школа, должност на сите ние да му отдадеме почит за неговиот лик и на неговото дело. Верувам дека вие тоа најдобро ќе го изразите со она што го имате подготвено
како пригодна програма на оваа свеченост и ви честитам однапред на вашата креативност во одбележувањето на патрониот празник. Благодарение на ентузијазмот и креативноста на целокупниот колектив, основното училиште Климент Охридски се претвори во образовна институција за почит со реализирани голем број на инфраструктурни и образовно-технички проекти. Ова се потврди и со доделувањето на третоноемриската награда на ваш ученик и наставник со голем број на наградени ученици и наставници преку разни училишни, државни и меѓународни надпреварувања од секое поле училиште, што ни е посебно драго, бидејќи се грижи за инклузивност на сите ученици, со посебната паралелка за децата со попреченост во нивниот состав. Со право, ова училиште го носи името на сесловенскиот просветител Климент Охридски, бидејќи и самиот Климент бил воспитувач, учител и народен просветител. Почитувани, ви посакувам во иднина да имате уште повеќе успеси во работата и учењето и успешна реализација во воспитно образовниот процес. Ви благодарам. Денес имам покането многу гости, мајки, татковци, баби, дедовци, роднини, пријатели, кој не. Но голема и особена чест ми представува што тука се пензионерите и што скоро сите дојде да ми укажат една чест. Поздраво многу. Следете на социјалните мрежи, одам од тема во тема да скратам. Следете на социјалните мрежи и тие родители што мама пидат по училиштето, дека има еден вид наградежна експанзија. Без не да стргнати на сите страни ова година ден. Со приредување, со средување на училиштето, така натак. Следете, објавувам скоро се. Нормално, на некој му се допаѓа, на некој не. Ако сте релативна работа, многу одеја со тоа што тие што се допаѓа, се многу побројат тие што не се допаѓа. Знаете, и сакам да знаете, дека тука нема да застане. Нормално граначно и со ваша помош, децателот на совет, со вашата помош, се надевам дека сте повеќе ќе имаме успех. И дори ми град без училиштето. Денес е ден, кога сакам да поздравам некој. Некој кој заслужи оваква пригода пред голема масовна пригода пред голема штетство да го поздравам. Значи, некој кој заслужува на ваква пригода да се спомене, некој кој отделува цели износи на примања за помош, за хуманост, без да праша едноставно дава. Доктор Кира Јонески, за жал не е тука, е човек кој не знам колку пати досег има даја за хуманитарен цели, за деца со посебни потреби,
едноставно, на секој моја имање. Одобрени влично и одоправдани причини, беше дежурен, не може да дојде и докторе, секој чест. Доктор Катерина Лавантиоска, жена со најголемо срце, што некогаш сум ја срекнал. Да не набројувам само на колку нехуманитарни социјали има давано средство, донирано. Учествувала на хуманитарни акции, донации. Едноставно, жал ми што не е присутна, а сакам да поздравам и да го знаете незиното име. Кате, чест ми што те познавам и што сум те пријател. Сакам исто да така да се заблагодарам на мојот колектив. На сите наставници кои зеле учество на оваа академија. Да биде совршена. На сите наставници, иако некои настинати беа и болни се трудесни да правим проби, зеле активно учество, да биде още и сега. Знаете, кога гледате една совршена представа од 50 наставници и од 50 деца, изгледа дека е многу лесно. Но, като поставам колко енергија треба да се потроши, да изгледа совршено. Исто така сакам да ги поздравам гостите и што ќе учествуваат денес. Нема да ги откријам нивните имиња, сами ќе ги видите. Но сакам да знаете дека секој што ги видите тука, без разлика дали пее, рецитира, свири, бил дел и учел во Климен. Придонесува моментално во секојдневното општество на свој начин и несебично ја прифатија мојата покана да видат тука гостите. Денешниот ден е многу поинаков од сите до сегашни патрони на училиштето. Пред некој месец зборував со еден пријател кој беше еден од почитувам и го поканав да дојде. Ми вика, да, да дојдам, нема проблем, вика, ама не да се правам паметен, ми вика, ама нешто не даваш некоја награда, некој животно дело. Е животно дело, не знам овој до сега. Ако нешто немаме давано. И не знам кој би одделил за да му дам такво дело. Сите се наставници, сите се предонесувале во образовниот систем. Еве, например, кога да би одделил тука во позадина, гости, се пензионери, Спир, Камши, Зоран Сребреновска. Миле психолог, Буческ, Светли, Француск, Факова, Виолета, Джорчевска, Мира директорка, Пацановск, Тале, Сонја, Билјана Чакаровска, Милка, Добре, Пеце, Тоцка, Виолета, Талимджиоска, Чуприковска, Цвета. Се надевам дека некој не заборави да не ме само не мисля. Се надевам дека се писат. Моветот ми е, сите во своето време придонели на својот начин да го креат нивото на училиштето. Но сепак, размислувајќи така, има една личност покрај сите овие што ги споменав, има многу придонесено за училиштето. Има помогнато на секој наставник, на секој работа. Има помогнато на сите што побарале помош, ако имале некаква потреба да се заврши во училиштето. Знам дека ќе се сложите сите. Таа личност, лично мене, има помогнато многу. Ме учил, ме советил, ме карал. Абе, ова е како што не е човек и тоа што е учил. Абе, да го отправам, да го отправам, ти става нема да призне, дека да греши. Само да биде по него. Таа личност ми беше како втор родител. Како втор тато. И гордост ми е сега да го повикам и да му се заблагодарам од името на сиот персонал на училиштето, од мој име, да го викнам и да му кажам дека сериозно ќе ни недостига. Реко жив сега. Да викнам вечниот секретар на Климент Охридски да му доделам награда за животно дело. Трајте ми.
Знам дека никој ќе речи дека ете го, ајде да речем сега, Минато си го предложи се. Ова пристина ми ја прави много. Јас и се думав како можам да дојдам, во смисла затоа што имам некои фамилијарни проблеми, али ете смогнав сили, вака припрост да се искажам. И 30 години навистина не се малку да работиш на едно работно место. Тие 40 години имало и убави, и неубави случаи, но секогаш сме гледале земјишки да се решава и мислам дека сите ќе се сложа, се може некој не, дека успешно сме ја работеле работата, заедно со сите директори од почеток. Се да ги спомнувам. Кире Стефановски, кој прв директор што им беше, па после Живко Василевски, па Мирјана Славеска, па Спиро Филипровски, па Томпре. И ќе речи некој го море овој колку директори смени. Ќе на крај имен ме смени, е? Хвала. Слава Богу, уште го сакам да го кажам. Сакам да му се заблагодарам на мојот колега, другар брат, Цветанчо Лопчевски. Без него тешко дека имаше ваква смислена организација и го ошел гледат. Слава другар, ајде кај да се. Денес, сите ние сме среќни што повторно се среќаваме на најголемиот празник на нашето училиште. И овој пат, да му отдадеме почит на нашиот патрон, Свети Климент Охридски, на нашиот словенски просветител и учител, на светителот кој ни го покажа патот кон образованието и знаењето. Всушност, ни го покажа патот кон иннината, кон среќата и убавината, затоа што не би имале среќна и убава иннина без образовани генерации, без луѓе кои свесно и со отворени очи ќе чекорат напред и само напред. И еве, на овој светол ден, гордо стоиме пред вас советување дека и понатаму од нашето училиште ќе имаме доследни и верни поколенија кои ќе станат вистински и вредни граѓани на оваа наша земја, Македонија. А името Климентово, образованието и просветата ќе бидат пред нас како наши водичи.
Почувме училишниот хор со химната на Македонија, под диригентство на наставничката Маја Джопа. Рефератот за Свети Климент ќе го слушнете од наставничките. Анета Божиновска, Кристина Талеска, Росина Ацевска и Јасмина Ристеска. Потоа ќе го видите перформансот за Свети Климент, изведен од учениците од 2-то 2 и 3-то 2, заедно со дел од наставниците од нашето училиште. Посебните паралелки, заедно со своите наставнички, ќе ни се представат со сценско-музички перформанс за улогата на различни професии под наслов «Сакам да бидам», збогатен со музичка точка «Дзвончиња». Потоа следува музичкиот дел, во кој ќе ја слушнете «Дзвонат, звонат», изведена од Марија Талеска, Кирјана Ивановска и училишниот хор. Училишниот хор, придружени од наставници, ќе го слушнеме со химната на нашето училиште. Чували до денес. Тој е педагог, лекар, прв советник по земјоделство, композитор. Личност со беспрекорно однесување, со вистинска светителска доблест и крајна човечка доследност, издржливост и исполнителност. Климент бил најголем пријател на писмото и книгата. Правдата и вистината, наставник по верата, покровител на бедните и на немојките. Како учител и епископ, Свети Климент, заедно со Свети Наум, ги поставиле основите на Охридската книжевна школа, со што може да се каже дека тој е предната прва личност на историјата на македонските Словени. Не само според временскиот след, и влијанието што го има врз нивниот развиток, туку и според доблестите што ги има остварен. Свети Климент не е само величествен моралист, но тој е и првиот и најдобар етичар во нашата култура. Пораката на Свети Климент е јавна и јасна. Тоа е нашиот македонски категорички императив, кој тој вака го искажа. Тргај се од злото, прави добро. Така, Климент Охридски ги обликувал наши етички насоки и стандарди, придавајќи му важност на моралот, потврдувајќи го сето тоа со личен пример. Во своите пишани дела, со силни зборови, тој ги величи моралните дела и етичкиот образец на своите учители. Со што навестува? Каков треба да биде односот учител-ученик? Длабоко почитувајќи го делото на своите учители, Кирил и Методи, сликата на ученикот е одраз на учителот. На крај, би завршила со зборовите на Климент. Од заповеди за празниците,
од неговото прочуено слово поука кон луѓето. Кога празнуваме празници на светители, вака прилега да се чини. Најпрво да се угледаме на нивната чистота и нивниот добар живот и на нивните добродетели. Да ги следиме нив со своето дело, со чистотата на својата душа, просветлувајќи ги срцата и правејќи свети дела. Секогаш да празнуваме со смирение и нелицемерие и со вистинска љубов да се почитуваме еден со друг. Да е честит и вековит празникот на првоучителот Климент Охридски. Борци на вечна песна, и скромност, и морал, и љубов, и желба.
Сето тоа збрано во една заедничка вечер. Дека ние го пронајдовте светлина во тунелот врат, дека знаеш што таа неврсност не беше проблем. Ми спишаме историја. И да, денес ни е гордо и со почит ќе ги навентеме главите кон она свето нешто. Азбука, кон оној свет човек, светлиме Охрид. И со гордост ќе каже. Слушнете, македонци, слушнете ги звоната на вечната слава. Кога светна звезда од небото падна, зашто долги пак. И не заборавајте на споменот вечер. За слава, за почет и за долго веживање. Ветувам! Ветувам! Питачи не сте ви, нит некогаш вие ќе бидете. Изгушнете раменици мојкни, оромашко тешкото заиграйте. На свој јазик, меден јазик, прадедовски. Признание туѓо, ни требало, ни ке ни треба. Име наше си имаме, и јазикот си го говориме, и на него пишуваме, ем читаме. Учител е наш, Севишен Мокер, тебе ти се поклонуваме, за писмо што ни даде, на свој јазик да пишуваме. Thank you.
јас со тебе знаем што време. И јас од срце научам ти да. Јас со свемоста умејам да се справам. Но ти си тој што напред предостави. Не храниш со своите големи дела. Добро, подневитно море што дојде. На својот Бог се треба да се. Одамна беше, кога народот наш, за наука и шува, нема се власт. Се боја да тога, зрете, че Thank you.
Ja sam. Policajac. Sine, u zatvor te odi, ako ne si miren. Thank you.
грешна сцена си. Не е телевизиската сцена. Добро вечер и од мене, добро вечер и добре дојдовте на оваа сцена. Знаете како е по навика, имате моменти во животот кога тоа што го работите долги години, го користите дури и во вакви моменти. Точно 20 години се поминати од како последен пат сум излегол од клупите на Свети Климент Охридски и 20 години подоцна морам да ви кажам дека имам таква трема што просто дури и не ми се верува и се чудам сам од себе. Може да запалиме светло во публика сега да се видиме. И се сеќавам дека јас сум, ми се чини тогу сигурно, четврта генерација која што минава низ Климент Охридски во семејната директна доза. Петтата генерација веќе ги напушта училишните клупи сега во деветто отделение и шестата генерација тогу што започна. И кога гледате дека цели едни семејства со генерации наназад врват низ истот училиште, и кога ги гледате вашите соученици кои што поминале толку еден долг пат и станале успешни луѓе и ќе ја поделите сцената со нив, и кога гледате млади таленти кои што од мали нозе на сцена покажуваат дека и тие еден ден за 20 години од сега ќе имаат можност да застанат и да раскажуваат вакви приказни, навистина доаѓате до еден момент на исполнетост и се чувствувате дека сте дошле до сериозно остварување во животот, зашто на вистина јас, и сакам сега вам, на сите вие кои што сте биле или сте дел од колективот на Свети Климент Охридски, сте ни помогнале на патот да стигнеме таму каде што сме, да ви дадаме една прва. На мојот пат низ училиштето, со учителката во забавиште Олга Дејтановска, се сеќавам и баш пред 2-3 недели ја гледав дипломата од завршено забавиште, потоа Виолета Талинџиоска од 1 до 4 и од 5 до 8 Велика Чубриковска. Првата љубов кон поезијата ја добив токму поради тоа што ми ја внесе љубовта учителката Виолета и потоа уште неколку наставнички по македонски јазик од 5 до 8, меѓу кои Славјанка Димовска и Елиса Бежовска, кои што има сериозно влијание. И се сеќавам дека првата песна која што ја научивме од 1 до 4 и која што ја вежбавме за еден патрон празник, за едни од смотрите, беше Ајдутска песна, која што никако не можам со години да ја најдам никаде, ќе морам да проверам из архивите по учебниците од 1 до 4 и бевме 32 во одделението и сите имавме по еден стих за тоа што толку и по една строфа за тоа што толку и беа. Но веќе сериозната љубов кон поезијата дојде со запознавањето со корештото на Блаже Конески, веројатно поврзаноста која што ја чувствува човек поради Прилепското, од кое никогаш и не треба да се оттргнувате. И некако знам дека првата нишка на љубовна поезија доаѓаше и на поезија со љубовта и кон татковината, и бидејќи за гласот најчесто такви поезии ни дава, е едноставно Везилка, која што верувам дека многу мина од тука и ја знаат. И Везилка вели вака. Везилке, кажи како да се роди проста и строга македонска песна. Од ова срце, што со себе води разговор, ноќем во тревога бесна. Два конца од срце во пара и драги, едни од црне, а други од црвен. Едни од буди морничави таги, други од копнеш и светов и стрвен. Па суни вези, еднолична низа, песна од копнеш и песна од мака, кој јас што везам на Лена Нариза, ракав за бела невестинска рака. Судбинско нешто се плело за века, од двете нишки два созвучни збора. Едната буди, темница што штрека, другата буди, крвавена зора. Безилке, крени наведена лика, погледај небо во предпладне златно,
Се шари таму и чудесна блика твојата везба на синото платно. За тебе нема ни вечерен запад, ти морно око на трепетна срна. Две бои таму, и горат, и капат. Две шарки твои, црвена и црна. Зар не се плашиш од јаркоста нивна и најмил спомен дека ќе ти сгасат? Зошто се губиш ти строга, ти дивна, дните ти минат, брокови се гласат. И најмил спомен, што в душа ми блеска, сега си оди, ко цвете без боја. Но ти што лобиш, звук на чудна песна. Ти си ја кажа, судбина ме своја. И овој дел од Академијата и од вечерашниот настан, соопетно или не, случајно или не, ми доделија јас да го водам до крајот. Така што се сеќавам од смотрите натаму, повторно за Свети Климент Охридски, многу сум среќен за тоа и многу горд да ви кажам. Сега ќе ви најавам осведецитацијава по сценарио што ми е поставена дека треба да си ја најавам, еве веќе ја слушнавте. Следно ќе имате можност да ги простерите Марија Јанчулеска на виолина, Илија Јанчулески на кларинет и Кристина Никоска-Тасеска на пијано со Railway Tango. Уживајте! Thank you.
Калчу доаѓа од посебноста на нашето училиште, а тоа е дека од мал, што од многу мал и благодарение на колективот, научи токму како да се живее со различностите и како заедно да се расте и заедно да се успева со нив. И многу сум среќен што сум бил дел од училиште кое што се уште до ден денес го гаи образованието кое што е инклузивно и ги вклучува сите, особено децата со попреченост. И токму тоа е нештото кое ми помогна на вистина да се изградам и да изгради лица кои што на вистина придонесуваат за ово општество. Од училиштето издекле професори, директори, издекле и луѓе кои што, како мене, вака, са бегале во новинарство, може би, но имате и луѓе кои што се набитни, набитни, набитни позиции во обштеството и дел од них вечерва и ги гледате во овој втор блок. Следно би сакал да ви го најавам Никола Дуковски, со една лична творба да се обрати Никола Повели. Е, мој брате Раци, стиховите твои завиени како воролна волна во себе ги носи. Од зората рујња до есента тмурна, светот во војња без љубов са турни. А тебе, тебе цел свет уште братски бил. И семето твое преку тутун, до аргатска мака на изведене ми течи грие. Војња без бужни, другарство без дружни, печалба без богум велова. А тело цело и зрело, но младеш, угушен од јадеш, без слободна мисла и мисла трезвена полна. Утрено верачи ти копаше со стана по нивите. Но нивната мака е иста низ деновите, што се наредија како грудки не ископани. Ленка живот ни е во некоја страска фабрика, иста таа конфекција шие и лицето во тага се омири. И пак, пак, вели мугри даваш име. Иако мугрите знаат да бидат и црвени, и темни, и јалови, и тмурни, и како е кога петлив село не пеат, а кога зората се зори ни спориње ни згори над некој силно светлен ден. Лево, гробот, твоје рацине е ханал, што не води до слобода. Но никој не го огледа, зашто е затрупан во лисјата на опушник во кој топло се разви твојата крв. Дејки ти горо зелена, зошто зрел те зеде од земјава? Клците се уште пеат, но некоја туѓа песна непозната. И уште се блиски од печала гатите, само не го носат тоа име. А црнчат? Црнчат по туѓи бели држави. Еј, скотски, скотски животот, аргатски, во маки задиме. И кој раздвои човек од човека со дзид? И кој направи капиталто од капиталот, капиталистички роб? Црни горо, црни сестра, бајцата црне. Црни горо, црни сестра, двајцата црни ме, ти за твојте лисја горо, ја за мојта млада. Беше огромно задоволството кога ќе се добиеше макар и некоја награда која што може би не е прва, иако секогаш беше идејата да се стремиме кон прво. И во однос на разноврсноста, бев дел од екипата за прва помош и заштита и за прв пат нашето училиште и градот Прилеп тогаш, во 2002 година, победи на државниот надпревар и кај подладокот, каде што бев јас капитен, и кај сениорите. И
се сеќавам дека радоста беше толку голема, исто колкава што е и радоста на сите ученици за подготовките на сите смотри кои што се организирале и за означувањето на патролиот празник. Истата ветрина, истото цело време од Савест и го слушате, затоа што децата имаат огромен шар за тоа што го прават, да не го прикажат вам. Понатаму, следното настапување повторно е од Марија Јанчулеска на виолина и Илија Јанчулески на кларинет, дуо за кларинет и виолина. Поверете! Thank you.
на оваа програма, верувајте ми, знам дека веќе долго време сте тука, но подготвувањето од секогаш било чин кој што траел со месеци, за да на крајот публика да биде задоволна после час и половина. Стигнавме до самиот, условно речено, крај на овој дел од програмата. Повторно ќе ги поканам, во случајот сега Никола Дуковски и Стефанија Дуковска, да дојдат на сцената и да изразат една композиција која се вели «Сейт Камти» и ви рече ништо. Денес тоа е само Свети Климент Охридски. 60 години подоцна,
убиена оваа сцена, имате ученици кои за 20-30 отсега ќе не наследат и ќе прикажуваат колку училиштето е успешно. За да се одбележат тие 60 години, најсоопветно секогашно се прави заедно со гимната на училиштето и ќе ги замолам хорот и сите учесници од вечерашната академија да ги поздравиме со аплауз.
Почитувани гости, ви благодариме за присуството. Се надеваме дека поминавте убави мигови со нас.